нашите луѓе од Демократ. И луѓето да ги снимам со камера, да направиме еден документарец. И ќе се смееме, и ќе плачеме, и ќе видиме колку одредена група на граѓани се психички и финансиски уништени. Последица на 35-годишен криминален, корумпиран политички систем, последица на политичките моќници, кои што само мислат за нив, почнувајќи од времето на Бранко, завршувајќи до ден денес, кои што мислат и таква плачка на, не само плачка на Македонија, на богатството, таква плачка на граѓаните на Македонија. Знаете дека душата и срцето и психичката состојба му ја овие политичари земено и уништено. Тажна приказна за Македонија. Затоа ние ко демократи се бориме за да дојдиме еден ден не да владееме, да менаџираме, да имаме доволно пратеници, да имаме влијание, за да ги промениме работите на подобро, почнувајќи од економија, завршувајќи до животна средина и грижа за болни, за сиромаси, пензионери и така натаму, и така натаму.